Навистина сум почестен и возбуден што се приклучувам на Фудбалската Федерација на Македонија како нов спортски директор на репрезентацијата до 21 година. Оваа репрезентација, според мене, ја има клучната улога во обликувањето на енината на нашиот репрезентативен фудбал. Тоа го потврдува и блиското минато пласманот на Европското првенство во Полска и се разбира сегашноста ако огледаме составот на нашата најдобра македонска репрезентација. И како фудбалер, и како човек од фудбалот, секогаш сум бил посветен на зајакнување на носите меѓу сите во тимот, со цел да се искористи потенцијалот и за да се направи добар резултат. Се надевам дека со сето моје искуство и страста за фудбалот, ќе донесам некоја нова динамична енергија во нашата репрезентација до 21 година. Мојата цел е да бидам вклучен во сите аспекти на нашата младинска програма, од препознавање на таленти и развој на играчи, па до се до стратешко планирање. Тесно ќе соработувам со нашите тренерски персонал, административниот тим и клучните луѓе во Федерацијата, за да осигураме дека нашите млади играчи ќе добијат поддршката која е потребна за да напредуваат на теренот и надвор од него. Со нетрпение ги очекуваме двата наши нови надпревари во овој месец против Гибралтар и Шведска. Напред Македонија!